Значи продолжуваме со точките 8 и 9. Ги разгледавме заедно со општинската администрација. Во ред се документите. Андријана Ивановска, советник за човечки ресурси, правник, сега ќе даде образложение. Повелете. Битола, општина Новац и општина Могила. Сега останатите општини ги разрешија членовите. Останавме, значи, уште нашата општина. Тие членови ги именувавме во 2021 година. Предпријатието се уште нема започнато со работа. Имаше назначено директор, меѓутоа сега ќе има измена и на нов директор. Значи ќе се сменува цело раководство на предпријатието. Сега со таа цел управен имале само еден состанок на 3.6.2021. Ги добивме информациите од општина Битола, а надзорен воопшто, значи, не се состанати. Така да, по закон, ако не се состанат членовите на одборите 3 месеци, значи подолго од 3 месеци, можат да се разрешат. Сега ги разрешија и Битола и Новаци, останавме, значи, уште Могила, што значи дека нема проблем. Ако советот со мнозинство одлучи да се сменат, ќе се сменат. Благодарам. Дали некој друг бара збор? Повеле. Има нешто документ дека тоа е така? Откај да знаеме ние дека е така тоа? Да, документи, значи има, разгледано е и законски е доколку членовите на управниот одбор не одржат во рок од 3 месеци седница, се разрешува целиот одбор. Значи тоа е законски. А документот сметам дека тука треба да биде доставен. Документот слободно Прво да го можете видиме, па побарате, после да гласаме. Јас предлогот ќе го ставам на гласање, па секој по свое убедување ќе си гласа. Предлог 8, решение за разрешување и именување на член во управен одбор, го ставам на гласање. Кој е за? 8 гласа за, против, воздржан и 3 гласа воздржан. И точка 9, предлог решение за разрешување и именување на член во надзорен одбор во меѓуопштинско јавно предпријатие Пелалинг Битола, го ставам на гласање. Кој е за? 8 гласа за, кој е против? Воздржан, 3 воздржан. Точка 10. Благодарам. Точка 10. Предлог одлука за набавка на мобилни телефонски линии. Комисијата за финанси и локален економски развој ги разгледа документите по овој предлог и истите со 3 гласа за ги предлага до Советот за гласање. Дали некој бара збор? Дали некој има прашање? Доколку никој нема прашање, точка 10 ја ставам на гласање. Кој е за? Едногласно е усвоена. Точка 11. Предлог одлука за вклопување на бесправно изграден објект во идна урбанистичко-планска документација. Исто така и точка 11 и 12. Давам предлог за... Да, точка 11, 12 и 13 давам предлог за да се води заедничка расправа. Кој е за предлогот? Предлогот е усвоен едногласно. Дали некој бара збор по однос на овие точки? Доколку никој не бара збор, точка 11, предлог одлука за вклопување на бесправно изграден објект во идна урбанистичко-планска документација, ставам на гласање. Кој е за? Предлогот е усвоен едногласно. Точка 12, исто така одлука за вклопување на бесправно изграден објект, ја ставам на гласање. Кој е за? Предлогот е усвоен едногласно. И точка 12, предлог одлука за вклопување на бесправно изграден објект во една урбанистичко-планска документација, го ставам на гласање. Кој е за? Предлогот е усвоен едногласно. Бидејќи се исцрпени сите точки од дневниот ред, денешната седница ја заклучувам. Благодарам.